Добро, добар ден на сите. Добро дојдовте. И би сакал на почеток да почнам со едно заблагодарување на мојата екипа во Министерството за здравство. Мислам дека е една од поуспешните министерства од оваа реформска влада. Тоа го покажуваат и сондажите што се направени од меѓународниот институт за републикански институт. Мислам дека повеќето граѓани некако почнаа да ја враќаат вербата во здравствениот систем дека тоа може да се подобри и може да се да функционира како што треба. Нормално во првите 100 дена не успеавме да направиме се тоа што се планираше. Меѓутоа одредени проекти ги започнавме, некои ги завршивме, некои веќе течат. Дозволете ми да споделам со вас неколку од тие проекти и нешто што е во тек. Првото е тоа што многу често го спомнував, тоа е Националната стратегија на Република Македонија за здравство 2030, која ја започна нашите експерти. Во меѓувреме и Светската здравствена организација се интересира, седна со нас и со нашите експерти и тие прифатија да бидат наш партнер во изготвување на оваа стратегија. Често сум кажал дека оваа стратегија треба да биде устав на здравството на Република Македонија, позади неа понатаму ние ќе ги поканиме и сите политички партии да учествуваат и да се придржиме без разлика на тоа кој ќе биде министер, да се знае патот низ кој што ќе оди македонското здравство. Го менуваме и го подозуваме Законот за здравствена заштита. Знаете дека овој закон последните 6-7 години беше сменет 5-6-7 пати, беше надополнет, изменет. Сеа ги собравме повеќето здруженија на пациенти, ги собравме повеќето експерти од Министерството за здравство, ги поканивме коморите, лекарската, фармацевската, ја поканивме стоматолошката комора, ги поканивме и другите здруженија на здравствени работници кои што постојат, синдикатите, и заедно цела оваа екипа на луѓе веќе е започната и работи на нов Закон за здравствена заштита, која ќе биде прифатлива за сите луѓе кои што работат во здравството, нормално и за граѓаните и за здруженијата. Подготвуваме предлог Закон за изменување и дополнување на здравствено осигурување, Закон за здравствено осигурување. Што е целта на овој закон? Значи, предвидуваме ослободување од учество, односно партиципација, при користење на здравствени услуги на лицата кои се евидентирани како корисници на социјална парична помош. Значи, се работи за група од околу 4 до 6.000 луѓе и ова ќе биде првата работа која што би требало да ја започнеме со новиот буџет на 2018 година, која што е проектирана за идната година. Во тек е постапка за изготвување, измени и дополнување на Законот за медицински студии и континуирано стручно усовршување, ова веќе помина во парламент пред неколку дена, со тоа што овој закон во иднина ќе влезе во новиот закон за здравствена заштита и нема да постои како закон. Меѓутоа, сега за сега ја преиначивме, помина во парламентот и веќе студентите нема да полагаат интермедиерен испит. Ја мислам дека повеќе треба да дадеме автономија на универзитетите и на факултетите, тие да си ги организираат колоквиумите, испитите, а не ние како Министерство за здравство да се мешаме во такви работи. Овозможивме полесно вадење изводи за новородените. Знаете, проектот го нарековме Добро дојде бебе, и им овозможивме на родителите кои што веќе имаат име на новороденчето, тоа да го побараат изводот на детето, да го добијат првите 2 дена додека мајката лежи во гинеколошките болници. Го проложиме време трајањето на лекарскиот преглед во согласност со предлозите на лекарската комора, и тоа го направивме заедно со тимот на мој термин. Беа свикани повеќе наши колеги кои што работат и во примарно, и во секундарно, и во терцијарно, и донесовме одлука да тоа трае по потреба на докторот. Значи, да не биде мора да биде 5 минути, 10 минути, 15 минути, туку тоа самиот доктор го одредува, може лекарскиот преглед да трае до 45 минути.
Заедно со нашите колеги од мој термин изготвиме апликација за полесен пристап до базата на можни органодарители. Модификација на упатите за закажување преглед, како и регистер на малигни заболувања, го укинавме решението за дополнување на новите референтни ценови на лекови, знаете, тоа беше моите први 10 до 15 дена, со тоа ќе резултираше поскапување на лековите кои ги платјаат пациентите, и тоа го спречивме. Работиме на новиот закон за изменување и дополнување на законот за лекови медицински средства. Што е целта? Целта е во пазарот во Република Македонија, знаете дека имаме секакви лекови, од Индија, од Пакистан, од Турција, од не знам каде. Сега со ова ќе ограничиме и ќе бараме секој што внесува лек во Македонија да има сертификат за квалитет. Целта ни е единствена, сите лекови што се користат во Македонија да бидат што поквалитетни. Изнајдено е преодно како и долгорочно решение за електронските здравствени картички. Тоа наскоро ќе го кажеме и пред јавноста, значи ќе имаме привремено решение и долгорочното решение ни е системско и тоа ќе го донесеме во склоп на владата. Специализантите кои што работат во клиниките кај што специализираат мора да бидат платени и токму поради тоа веќе формиравме работна група за решавање на долгогодишниот проблем за неплаќање на специализантите кои што се дипломирани доктори и веќе специализираат, работат во клиниките кај што се усовршуваат и воопшто не се платени и во овој правец веќе се работи. За новоназначените директори им наложивме да направат ревизија и да подготват финансиски извештај за долговите на установата со која раководат и тие извештаи веќе се собрани во нашата база на податоци во Министерството за здравство. Во детската клиника, во детската болница Козде, првпат се воведени комплетни лабораториски испитувања кои се вршат и во трета смена, значи се работат 24 часа комплетни испитувања во дежурната служба во детската болница во Козли. Ја зголемивме контролата на трошоците во сите јавни здравствени установи со тоа што сите директори треба да не известуваат секој 3 до 6 месеци за сите трошоци што ги прават. Во соработка со Лекарската комора ги разгледуваме можностите за најдобрите студенти на медицински факултет одма по завршување by default, автоматски да бидат вработени во терцијерна здравствена заштита. Направивме модификација на проектот платјање по учинок, што значи тоа дека укинавме некој да се казнува. Значи, секој доктор има право на основна плата, а дополнително за наградување тоа ќе одлучат самите болници и клиники. Успешно го надминавме проблемот со гинекологот во Шутка, а во амбулантата во Арачиново веќе воведовме трисменско работење, тоа значи 24/7. На барање на жителите на Струшко повторно ја отворивме амбулантата во село Лабуниште. По речиси 4 години конечно и успешно го отворивме проектот за трансплантација на органи. 8-те семејства кои се согласија на донација на органи на нивните блиски добија благодарници и потврда за извршената трансплантација. Во изминатиот период остварихме средби со скоро сите здруженија на различни пациенти и формиравме работна група за подобра координација и комуникација на граѓанските здруженија од областта на здравството. Се изборивме да не се затворат сервисите за поддршка на лицата со ХИВ. Знаете, тие беа поддржани од Глобален фонд, сега веќе Министерството стои позади комплетен овој проект. Работиме на изработка на првата национална стратегија за хепатит во историјата на Македонија и националниот акциски план за елиминација на хепатит 2030 со цел постепено и полека да почне процесот на елиминација на оваа сериозно заболување кое, ако не се прави, знаете, понатаму прави многу поголеми трошоци со потреба на пациентите да се трансплантира хепар. Организираме редовни акции за чистење на кругот на Мајка Терезија, такви се направени 3 до сега. Поставивме триазнични знаци во комплексот
клиники Мајка Тереза за полесност на одјање на нашите пациенти, меѓутоа и на пациентите кои што доаѓаат претежно од Република Косово. Во договор со Институтот за јавно здравје и Центрите за јавно здравје донесувме одлука за намалување на цената на менингококната вакцина за лицата кои одат на Аџилок од 2400 денари на 1000 денари. Почнати се подготовки за ратификација на Истанбулската конвенција, усвојување подобри политики и практики за елиминација на насилството врз жените. Проектот, меѓу другото, има за цел и развивање рамка за координирани стратешки пристап за справување со насилството врз жените и девојчињата, како и исполнување на стандардите на Конвенцијата за соодветно и ефективно обезбедување на соодветни услуги. Со Министерството за труд и социјална политика активно работиме на дневниот центар за аутизам, ќе обезбедиме медицински кадар и професионална подршка за потребите на центарот, а веќе центарот ќе биде започнато со градба, тоа е проект кој што се инвестира од одредени невладини организации. Ја презентираме средноручната ревизија на стратегијата за сексуално и репродуктивно здравје и акциски план за имплементација 2017-2020. Во моментот работиме на израмнување на коефициентот на ноќниот труд и дежурствата во сите клиники и болници низ Македонија. Тоа го работиме заедно со синдикатите на лекарските на вработените. Меѓутоа, сега нема да се работи само за лекари, туку работиме овие надоместоци и за доктори, и за болничари, и за медицински сестри, и за хигиеничари, и за санитарни работници, меѓутоа и за администрациците кои што работат во здравството. Остваривме средби и направивме стратегија за соработка со речиси сите амбасади и амбасадори во нашата земја. Тие остануваат наш стратешки партнер и многу битен партнер на македонското здравство. Веќе во буџетот кој што е планиран и помина во Министерството за финансии, планираме да почнат работи во медицинскиот центар во Гостивар, инвестиција околу 11 милиони евра. Планираме инвестиција за да продолжи болницата во Кичево и истата да биде завршена максимум до март или април 2019 година, и планираме работите во клиничката болница Штип да продолжат со исто темпо и се надаваме истата да биде пуштена во април 2014 година. Исто така во буџетот за 2018 година се предвидени и одредени буџетски средства за инфраструктурата во одредени мали болници и амбуланти низ целата држава. Ви благодарам на вниманието, ако имате прашања, повелете.